со дел од противпожарната бригада, имавме нешто што требаше да личи или личи на состанок, небитно. Ја не сум човек кој што бега од проблемите и сакам да ги видам сите луѓе кои што имаат проблем со начинот на исплата на платата на пожарникарите. Овој проблем е стар повеќе од 15 години, мапиран е, лоциран е, направена е работна група, се вршат измени во Закон за пожарникарство кои што треба да стапат на сила јуни 2021, од кога што дел од барањата кои што ги имаат пожарникарите ќе добијат законски основа. Во меѓувреме, секој од пожарникарите по своите поединечни тужби ги добива надоместоците, односно градот им ја врши исплатата, а со цел да помогнеме да го забрзаат тој процес или да има законски основ да им ги исплаќаме, ние нудиме во тој процес да влезе и медијација со цел да некаде до јуни 2021 година, кога ќе стапи на сила законот, едноставно до тогаш да не бидат пожарникарите оштетени. Градот не е институција што носи закони, градот ги има мапирано проблемите, ги има лоцирано, пак велам, во рамки на Министерство за одбрана, Министерство за финансии, Министерство за локална самоуправа, Заедница на единици на локална самоуправа, ЗЕЛС, работната група го работи текстот и законот треба да стапи на сила 2021. До тогаш не станува збор за недостаток на волја, туку станува збор за недостаток на законски основ да може да се исплаќа платата така како што ја бараат пожарникарите.